Постојано расте бројот на даночни обврзници кои данокот на имот го плаќаат пред истекот на рокот. Општина Штип има побарано 54 милиони денари, а досега се наплатени 33 милиони денари. За оваа тековна година наплатени се 38% од решенијата за данок на имот. Овој податок зборува за фактот дека граѓаните навремено плаќаат данок со цел да не се соочат со опомени или присилна наплата. Досегашните бројки покажуваат дека општината од побаруваните 54 милиони денари досега има наплатено 33 милиони денари, а што се однесува само за решенијата од 24-та година, процентот на наплата е 38% досега. Даночните обврзници сѐ почесто почнуваат да ги плаќаат даноците порано во текот на годината, бидејќи општината согласно ингеренциите праќа опомени, праќа решенија за присилна наплата и даночните обврзници се подобруваат во наплатата. Данокот на имот согласно закон треба да се плати до средината на месец ноември во тековната година. Може да се плаќа на неколку начини пред истекот на рокот или на неколку рати. Каров посочува дека и оние даночни обврзници кои не ги подмириле сметките за данок и добиле опомена сега плаќаат, а резултат дава и присилната наплата. Согласно закон, даночното решение може да се плаќа квартално, значи да се подели сумата на четири еднакви дела или во различни делови од решението и да се плати до 15.11. во тековната година за решението за таа година. Веќе две години општината редовно прави присилна наплата на оние што не платиле и процентот на наплата постојано се зголемува. Не во голема мера, но значително се зголемува. Согласно законот, решението за висината на данокот на имот се донесува најдоцна до 31 март во годината за која се утврдува данокот на имот. Стапките на данокот на имот се пропорционални и изнесуваат од 0,10% до 0,20% и се утврдуваат согласно видот на имотот.